Јавното предпријатие Куманово План денеска во просториите на Општина Куманово потпиша договори за соработка со Архитектонскиот, Градежниот факултет и Институтот за земјоделско инженерство и инженерска сеизмологија при Универзитетот Свети Кирил и Методи Скопје. Со овие договори се овозможува продлабочување на соработката во областта на урбанизмот, архитектурата, градежништвото и заштита на културното наследство. Во просториите на Општина Куманово денеска јавното предпријатие Куманово План потпиша договори за соработка со Архитектонскиот, Градежниот факултет и Институтот за земјотресно инженерство и инженерска сеизмологија при Универзитетот Свети Кирил и Методи Скопје. Со овие договори, како што посочија надлежните, се овозможува продлабочување на соработката во областта на архитектурата, градежништвото, урбанизмот и заштитата на културното наследство. Градоначалникот Максим Димитриевски потенцираше дека целта е да се искористи знаење то искуството на научната фела, а особено делот и ангажманот на студентите во ангажманот на јавното предпријатие Куманово План. Целта на ова јавно предпријатие, затоа и беше создадено, е да креира проекти, да создава идеи за да може Куманово да се гради и да размислуваме за Куманово на долгорочна основа. Куманово 2020, 2030, 2040, знаете дека сме во постапка на изготвување на генерален урбанистички план, Советот на Општина Куманово, таа обврска е додели на нашето јавно предпријатие, кое што секако ќе користи надворешни избори, и помош аутсорсинг за да може да го комплетира овој целосен проект, бидејќи Куманово веќе подолг временски проект има генерален урбанистички план кој што е времено екстензиран и е вон сила и на Куманово му е потребно како град да се шири вон границите на својот плански опфат. Еве сега ја продлабочувам и се очекува во наредниот период да дадеме конкретни резултати. Не може би да чекаме 21-ва, меѓутоа до крајот на 20-та да имаме многу активности кои што се потребни и на општинските институции, администрација, на локалната самоуправа и на граѓаните на Куманово. Раководствата на институциите посочија дека со задоволство ја прифатили иницијативата за соработка со Општина Куманово, нагласувајќи дека Архитектонскиот факултет веќе има активна соработка со локалната самоуправа. Целта, според научната фела од областта на градежништвото, архитектурата и земјотресното инженерство, е да овозможат Куманово да се развие на вистински начин. Денеска сме тука затоа што Куманово навистина тоа и го заслужува и јас со задоволство и со нетерпение ги очекувам идните проекти каде што ќе можеме нашата поддршка, нашето знаење да го ставиме во функција на развојот на општината и заедно да креираме уште подобри градови. Јас само би додал дека не би требало да го занемариме потенцијалот за научно-истражувачка работа. Значи, може би не во прва фаза, меѓутоа како ќе се развива таа соработка, во секој случај би требало и тоа да го форсираме на некој начин, од кое што секако ќе имаат бенефит сите институции кои што се подписнички на овој договор. Мислам дека е навистина ова една вин-вин ситуација каде што и ние би имале бенефит од тоа што го работиме како истражување, како наука, можеме директно да го примениме во нашата држава. Не би додал ништо повеќе од моите колеги деканите на архитектонски и градежен. Јас би посакал само многу проекти предложени од страна на Општина Куманово каде што и ИЗИС и градежниот факултет и архитектонскиот ќе дадеме свој допринос. И мислам дека со оваа спогодба Куманово може да биде слободно лидер во нашата држава и може овој пример да го следат и другите единици на локална самоуправа, особено и градот Скопје што ние доаѓаме, бидејќи секогаш мислиме дека недоволно сме искористени од страна на нашите институции, каде што можеме на вистина квалитетен придонес да даеме. Планската програма за генералниот урбанистички план допрва ќе се изработува, што значи дека и соработката со институциите допрва ќе биде интензивирана, велат од Куманово План.